Зголемен бројот на граѓани кои бараат лекарска помош заради симптоми на грип. Лекарите велат дека се работи за вирусни инфекции на горните и долните респираторни патишта. Најчести симптоми се главоболка, болки по телото и покачена температура. Во овој период, значи, имаме активни вируси, посебно изолиран вирус. Ова се информации од Центарот за јавно здравје превземени. Сега е актуелен H3N2 вирусот. Изолиране, значи, се знае. Имаме симптоми на главоболка, болка по телото, покачена температура, сува кашлица, затнат нос. И многу интересно е што овој вирус оди со течни столици, односно проливи и гадења, нагодно повраќање и гадење. Затоа треба многу да се внимава и да се одма да се посомневаме дека се работи за една вирусна инфекција. Најголем проблем е што пациентите веднаш посегнуваат по антибиотици. Земањето на антибиотици не делува и не лекува вирусна инфекција, истакна доктор Светлана Трифуновска. Ја би ги советувала, доколку можат и се во можност да стигнат до својот матичен лекар, подобро би било, односно да пробаат барем телефонски да се слушнат со својот матичен доктор, да им препорача некаква терапија што би била благопријатна, се разбира во одреден рок ако поминат симптомите, ако не, да се јават веднаш на доктор. Друго би апелирала кај пациентите што имаат хронични респираторни заболувања, посебно тие што не се вакцинирани овој период, при мала кашлица, значи веднаш да се јават кај својот матичен лекар, затоа што многу голем проблем представуваат компликациите од овие респираторни заболувања, посебно ако се асоциирани со вирусни инфекции. Терапијата е симптоматска, значи се даваат лекови од типот на парацетамоли и слични асоциирани лекови за да се изгубат симптомите што предизвикуваат, значи, течење на нос, болки, кашлица. Од Центарот за јавно здравје информираат дека се зголемува бројот на лица со симптоми на грип. Препорака од лекарите е превентивно да конзумираат многу течности, топли напитоци, свежа храна и да носат топла облека.